НАТО Алијансата ја алармирала Министриката за одбрана Радмила Шекеринска дека во нејзиниот кабинет, но и во Генералштабот има соработници на странски служби, тврди во интервју за порталот Лидер под председателот на ВМРО ДПМ на Александр Николовски. Николовски вели дека насоките од Алијансата се дел од реформите кои земјава треба да ги исполни додека добија полноправно столче во Алијансата. Кажувам дека се стигнати насоки до армијата, дека Во кабинетот на Шетиренска и во генералштабот постојат голем број лица на високи, неисточително високи позиции, исто така и во војното реознавање, кои што се соработници и на на водни односно странски служби и истите мора да бидат отстранети со цел Македонија да биде кредибилен партнер и да не излегуваат информации од НАТО. Официјално од ПИР службата на Министерството за одбрана само кусо вела дека не се запознаени со таква комуникација. До имитувањето на прилогот по детален став не добивме Неофициално, висок функционер од Министерството за одбрана за телевизија 24 вели дека такви насоки добиле на состанок со представници на НАТО Алиансата, за кои постојат вели и службени записници. Истиот функционер порачува дека тоа е практика во земјите од источноевропскиот блок и дека институциите мора да бидат и безбедни за да биде безбедна и Алиансата. Сепак не сака да открие дали им било конкретно кажано дека постојат кодоши во по највисоките структури во одбраната. На состанокот беше укажано дека во склоп на реформите кои што земјава мора да ги исполни, додека заврши целосната ратификација на протоколот за членство и безбедноста на институцијата, односно дека лица кои имаат спротивни ставови за македонското членство во НАТО не може да бидат дел од него. Безбедна институција е битна за безбедна алијанса. Тоа беше официјална средба за која постојат записници следната година се очекува да завршат ратификациите на протоколот за членство во НАТО на земјава. До тогаш Македонија треба да вложи во опрема, подготовки, но и да го зајакне буџетот во одбраната.